Šta se ovo dešava? Sestro! Uloga tevo film od Kako da me nema je šansa za svjetski uspjeh na ušte jedna makedonska akterka. Jelena Jovanova vo filmu ima kratka uloga, kako jedna od zatvoreničkite vo ženskata soba. Но токму таа улога, ки ја возможи да биде дел од актерската екипа во филмот «Во земјата на крвта и медот». Режисерското деби на Анджелина Джоли. И ништо не говориш за размија. Селјаницу. Размијени ќе нас. Да. Во филмот кој е номиниран за Златен глобус, за најдобар странски филм, Јелена ја игра Есма. Мала улога, но според филмските критичари, една од клучните во филмот. Јелена помина неколку недели од премиерата на новиот филм на Анджелина Джоли. Гледајќи на нас од сега, кои се твоите импресии на премиерата пред се? Па, кога слетав од Нјујорк, знам дека одма заминав во театар, имав представа. И од утре дента па натаму продолжив да работам по 15 сати на ден. И скоро секоја вечер представа во мојата матична куќа и некако дури не ми кракна системот пред некој ден, не ми се смали напојот на струја, немав и не завршив у кревет со температура, немав време кога да размислам за тоа што уствари мене ми се случи таму. Што уствари ми се случуваше цело време и во Лос Анџелес и во Нью Йорк. И како ми беше на самото снимање и некако така кога лежиш дома и имаш време да размислиш, полека-полека почнува да ти се враќаат работите на место и мислам дека дури се уште немам сватена до крај. Не знам и дали треба. Беше вон димензиско. Беше искрено тоа што цело време го зборувам како пепелашка не до полнок, него цели 4 дена. Огромна организација во која што ја чувствуваш и другата страна на професијата, а тоа како е да бидеш глумец. И кога ти си најбитен, и кога се е подредено за тебе, и кога ти треба да бидеш релаксиран и сконцентриран на својата работа, да бидеш најнасмеан, најубав, најрасположен, најотворен, најпозитивен, за сето тоа така и да добре од другата страна. Од самото тоа што цапнав на црвениот тепих и имате 200 фоторепортери, цело небо како да ви светка во секунда и сите викаат Јелена сврти се лево, Јелена сврти се десно, а овдека некои новинари се уште не ни знаат како ние се викаме. Па продолжувајќи натаму по црвениот тепих со, не знам, на 20 интервјуа за BBC, CNN, New York Times, Fox Live, влегувајќи во салонот каде што Анджелина Джоли зборува за тебе пред цела публика и не ти е јасно кај си, се прашував, ова е вистина? Што направив за да ова го заслужам? И целиот тој филм и целото тоа првороденче што гледаш како се створило и како пораснало и сега го споделуваш со сите тие луѓе и со цел свет. Беше навистина прекрасно, беше еднаш нешто што може би се случи само тогаш, може би никогаш нема да се повтори, но еве, имав среќа да ми се случи.